Филмски и музички студија ќе се градат во околината на Скопје. Интернационалниот универзитет Европа Прима и компанијата што ќе го гради филмскиот град со несовремена технологија стануваат дел од проектот на актерот, продуцент и режисер Џон Малковиќ. Двете страни потпишаа меморандум за соработка. Аудиовизуелните и сценски уметности низ призмата на современите дигитални технологии кои се изучуваат на универзитетот ќе добијат меѓународна афирмација преку партнерства со светски универзитети, и тоа во рамки на едукативниот центар. Тоа означува дека проектот ќе има голем и безвремен континуитет и ќе има голема и безвремена побуна, бидејќи тој е вечен побунетник. Ето. А без побуна нема историја. Изградбата на паркот треба да креира вработување на повеќе од 800 луѓе, кои сега, како и во минатите години, принудени биле да ги бараат своите ангажмани во Европа и надвор од неа. Mi kao STP zapravo nudimo obrazovni deo, univerzitet, gde će biti saradnja sa makedonskim visokoobrazovnim institucijama i svetskim, ali isto tako imamo i deo gde imamo filmski i muzički studio, gde će ti mladi ljudi naći posao. A Makedonija je kolevka kulture i to svi znamo. Mislim da Makedonija i ceo region ima puno toga da ponudi i to je zapravo što mi sada stvaramo, svi skupa. Стартот на изградбата на филмскиот град ќе се реализира веднаш, но откако владата ќе му додели статус на стратешка инвестиција на долго најавуваниот проект. Се надеваме во текот на деновите што ќе доаѓаат, владата да го усвои како стратешки проект, тука е советникот Саша Груевски. Инаку, по стартот на овој проект, Универзитетот Европа Прима ќе го прогласи Џон Малковиќ за почесен доктор на науки на овој универзитет, но ќе организира и ретроспектива на неговите филмови.